Лидерите на најголемите политички партии од власта и од опозицијата, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, Никола Груевски и Бранко Црвенковски, во клубот на пратениците имаат средба на кој ќе се обидат да ги надминат отворените прашања во пресрет на предвремените парламентарни избори и за обновување на дијалогот власт-опозиција. Средбата, која започна во 13 часот, беше прекината во 15 и закажана за после 2 часа. За време на двочасовните разговори биле отворени само прашањата за изборниот законик, при што од СДСМ останале на истите барања, а предусловот за деблокирање на сметките на медиумите од Перо Наков без број сега стануваат услов. Во попладневниот дел од средбата се очекува да бидат изнесени ставовите на владеачката ВМРО-ДПМНЕ во врска со барањата на СДСМ за измените на избирачкиот законик и да бидат отворени прашањата за прочистување на избирачкиот список и законот за медиумите, како и прашањата за сметки на медиумите од Перо Наков. Во врска со прочистувањето на избирачкиот список, СДСМ ќе инсистира за формирање комисија која ќе ги провери списокот, но надвор од собранието. Од страна на ВМРО-ДПМНЕ, како што информираат нејзините претставници, на средбата била предложена комплетна агенда со мерки и активности кои треба да се преземат во следните денови, а во согласно со барањата и условите опозицијата, што практично претставуваат и прифаќање на легитимните барања од опозицијата. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на случајот Пајажина останува непроменет, односно е подвлечено дека политичките партии, собранието и владата немаат надлежност да се мешат во овој случај, кој што е целосно во рацете на судската власт. Во овој план, ВМРО-ДПМНЕ предлага собранието да се распушти до 31 март 2011 година.